Знаете, ова е процес. Ова ќе биде сега тактизирање. Нашата влада ќе го поднесува овој стратегиски план, па таму во УНЕСКО ќе го разгледуваат, па и они ќе тактизираат малку. Конкретно, во пракса, на лице место, тешко дека нешто ќе се превземе. На крајот сме некаде на разговорот. Сакам само да ве прашам и дали може да ни се случи бришење од закрилата на УНЕСКО? Не. За бришење не може да се случи, затоа што Охрид, како природно и како културно наследство, е детектиран уште 79-та, 80-та година и Охрид е значаен како светско природно и културно наследство. Охрид нема да биде избришен, али многу е важен Охрид и многу е важно Охридсково езеро како еден резервоар на питка вода за овие европски, балкански простори. И од тие причини Охрид нема никогаш да биде избришен. Само што УНЕСКО све повеќе ќе се фокусира врз мерки кои што треба да бидат превземени на државно и на локално ниво, све со цел да се подобри ситуацијава во која што се наоѓаме сега.